ядло, сега сме соработували с тебе три пъти ми се чини и моето чувство за тебе секогаш било и още е дека важиш за един от редките темпераментни актери. Много често, кога те гледам тебе, се пронаводям себе во тебе, во нас на енергията што ја имаш. И може би си еден од редките актери кои што се уште го има тој ентузијазам и страст и се уште влегува со една полна енергија на сцена. Вработена си во Велешкиот театар и таму сме соработувале. Таму има една млада екипа која што е многу борбена според мене и која што имала шанси да играе главни улоги. Сакам да се подсетиш и да ми кажеш како ти се снаоѓаш во таа институција како млад актер со твоите колеги и нивото на комуникација. Знаеш, различно е кога ќе влеземе во една професионална институција, се судруваме со различни, не знам, креативни борби, конфликт со повозрастни колеги. Кое е твоето искуство? Не, пред да доаѓам наваму, размислував долго по таксито, но тоа дека веројатно полека некаде може би го изгубила тој ентузијазам и тој жар со кој што сум тргнала во таксито, да. Во театарот, наречен такси, на долг пат. И сега кога те погледнав во очите и се подсетив на баш на таа жар што ми ја зборуваш и на тоа дека се енергијата моја те подсетува на твојата енергија и ми е драго за тоа многу. И се почувствував на секунда дека всушност ја немам изгубено таа желба за театар. И најмногу од се ме подсетуваш бидејќи со тебе ги работев представите кои што беа надвор од таа институција во која што ментално се наоѓам. Напротив, ние работевме театар кој што беше на улица, беше во кафич, беше во автобус, беше на секаде. Ние работевме театар на секаде. Беш пред некој ден се подсетив кога ми кажа дека треба гостувам кај тебе на интервју, се подсетив на моментот кога ни го затворија кафичот во Стара Чаршија и моравме да пробаме во два ноќно време на улица. Да. И тоа беше многу забавно и мислам дека ќе го памтам тоа чувство за ќе го памтам и јас. Знаеш, тоа е само момент да се подсетиме дека некои работи на вистина вредат и само тоа е еден миг кој што ќе не подсети што све сме направиле, знаеш. Не правиме ние ништо ново, многу од нашите колеги ги прават тие жртви и имаат проби, но ете посакувам на секој да му се случи да реагира во такви ситуации и да излезе на улица. Талија, да се вратиме на Велешки театар, сакам да ми кажеш, бидејќи зборувавме многу пати со тебе, што е тоа комплетен актер. Што му фали на еден млад актер да биде комплетен во однос на тоа, знаеш, кога влегува во институција, во институција театар? Да. Што му фали за да биде комплетен? Јас сум релативно млада актерка и се ставам во групата на најмладата генерација актери кои што излеговме од факултетот за драмски уметности и се уште немам одговор на некои од тие прашања. Што фали за да бидам комплетна? Еве, тргнувам од сама себе да бидам комплетна како глумица. Ама знам на што сакам да поработам. Знам кои работи ми сметаат кај себе, па и кај други колеги кои што ги забележувам истите и кај себе. Тоа е некој ланчен систем на грешки кои што ги правим. Мислам дека не само јас, туку и сите. Знам кои работи сакам да ги подобрам за да го подобрам театарот во кој што сакам да играме ние сите. Јас како единка, а тоа да се пренеси на многу други. Или пак мене да ми го пренесат. Мислам дека се работи баш за тој ентузијазам, ама ентузијазмот не е само доволна причина за да
ние бидеме добри во театар. Мислам дека ентузијазмот е само парче на целата слагалица што треба да склопиме. А постојат и многу други работи. Постои голем труд кој што мора да се вложи. Дали ти на моменти си го изгубила тој ентузијазам во институција? Затоа што во Велес си работала со... имаше среќа на вистина во процес да влегуваш со различни режисери, си работала со различни генерации на режисери. Успеа ли да го задржиш тој твој ентузијазам или влезе во еден друг систем, една друга професионалност, каде што имаш репертуар, секојдневно, да. Како се снаоѓаш ти како млад актер покрај твоите колеги кои што важат за едно јадро, еден тим и сега доаѓа една млада генерација и како комуницирате? Театар, тоа ќе го споредев баш за таа разлика нагло што ми се случи да влезам веднаш после моето завршување, јас веднаш се запослив во театар. И уште во трета година на факултет ми се случи првата професионална представа. И уште тогаш почнам да сваќам некои работи со кои што ќе морам потоа да ги очекувам да ми се случуваат, што на факултет не во до целост ми ги опипале и осетиле. Одговорност. Да, правиот збор мислам дека одговорност. Научив на една дисциплина која што морам да ја поседувам. Колку и да постои ентузијазмот, талентот, и целиот жар на еден глумец мора да постои и точноста, работата и дисциплината. Тоа се работи кои што дали тоа мора го доби да на факултет или на факултет сам човек стигнува до тоа сознание, затоа што знаеш на факултет ако се подсетиме малку на тие денови, постои она форсирање на студенти, па немаш толку многу можности да изиграш се. Постои некоја бариера, професор, студент, па влијание од професор. Како ти се снаоѓаш? Да, постои многу влијание од професор, се согласувам. И треба да постои влијание од професор, затоа што тоа е еден вид на наш родител, нашиот втор родител, ние така и ги викавме нашите професори на факултет. Затоа што тие се, на некој начин, кога и да се навратиш на тоа, не можеш да заборавиш дека тој човек од кој во твоите очи го видел тој жар да те прими на факултет. Тој е тој кој рекол, да, ти можеш да бидеш глумец, ти ќе дојдеш во мојата класа и јас ќе ти дадам некој мој искуства, мој тајни ќе ти откријам, а за возврат треба ти да го направиш истото. И за таа возраст, за тие 4 години, да, отвараш тајни кон професорот, он отвара негови тајни, професионални, приватни, кои што можат да ти помогнат многу и секогаш ќе ги паметиш, затоа што тоа е еден вид на школа, кој што останува во тебе и не можеш да го заборавиш. Ама, понатаму имаш уште такви школи многу други. Многу, секој нареден режисер е твоја нова школа. Во секој нареден режисер кој доаѓа да работи со тебе, ти го гледаш својот родител. Не знам, барем јас така работам. Јас кога работам, сакам целосно му се посветам на човекот кој седи во седишта, додека јас творам на штиците. Добро, кажи ми, зборувавме за тој ентузијазам и таа страст. Да. Што треба да биде во природата на еден млад човек, да има страст и ентузијазм. Дали си дошла некојаш во конфликтна ситуација со твоите повозрастни колеги во смисла, дали тие ја користат, затоа што во еден разговор ми кажа дека повозрастните се инспирираат од енергијата на младите. Да. Е, дали се инспирираат за да ги реализираат собствените идеи или пак дозволуваат да прифатат идеја и од помлад колега? Мислам дека... Без да има бариера на искуство и на години? Мислам дека тој одговор не го знаеме. Мислам дека го чуваат за себе. Така, треба да ме прашаш некогаш покасно. Добре. Како јас ќе размислувам за тоа. Ти аудирам, знаеш на што, во смисла дали си била во ситуација кога некој твој повозрасен колега ќе ја тргне таа бариера на искуство и ќе ја прифати твојата идеја. Да, на сцена, да, за работа да, на сцена ти зборувам. Тоа да. И многу често. Многу често. Посебно во Велешки театар, јас сум имала и имам чест се уште да работам со човек кој што мене ми беше инспирација од,
от раното детство, кога прв път отидох во театар. Тоа е Васил Зафирчев. Јас секогаш сум го гледала и сум сакала да размислувам на начинот на кој што он работи. И да, навистина кога го запознав и работав професионално со него представа, тоа е голем професионален човек кој што не себично ти ја дава својата енергија, а успатно ја прима и твојата. Со него има тотално компромис за работите. Иако сум релативно многу помлад од него, не става дзид на тоа да не прифати моја идеја. Да, убаво е тоа искуство за секој еден млад актер. Напротив, ако ја дадам идејата, он може да ми даде и плюс идеи на мојата идеја. Разбираш? Во еден наш разговор кога те прашав, разговаравме за тоа зошто не им се препушти сцената на младите. И ти ми рече, па не им се препушта затоа што сме мрзливи. Како сме станале талија мрзливи? Дали мислиш дека оваа ситуација и обществениот систем на случување на нештата не тера да стануваме мрзливи и ете се вработивме, се земаме плата, па супер ние, не е битно колку и дали ќе играме? Да. Или пак едноставно мрзеливоста доаѓа од нешто друго? Не знам, што мислиш ти, кој е твојот став во однос на тоа? Мрзливи. Јас сум се нашла во ситуација кога не ми се работи нешто. Имам креативен крах, крш и не сакам да размислувам за представа. Не ми е дојдено до тоа, но пробувам некако да се извадам од тоа чувство. Вадењето од тоа чувство е тежок процес. А мислам дека е најбитниот момент од тоа зашто сме станали мрзливи е дека многу тежнееме кон големи работи. Дека сакаме големи нешта ни се случуваат. Јас сум се нашла во таа ситуација. Да играме големи улоги, да играме во големи представи. Дека стануваме себични, дека стануваме многу себични и многу егоисти. Егоизмот, кога ќе ни се појави егоизмот и чувството, дека ние заслужуваме нешто друго. Јас не требаше да играм оваа улога. Јас не треба да носам сега дискус. Јас не треба да играм 5 реплики во оваа представа. Јас не треба да играм 20 реплики. Јас треба да имам оф сцена плюс како што има колешката. Мислам дека тие моменти не доведуваат до тоа да нас ни се руши се помалку сонот и да се мрзливи, да ние да наоѓаме некоја положба која што ни е лагодна, угодна и се сместуваме во таа и не мрдаме подалеку од таа. Јас мислам дека баш во тој момент треба да се реагира. Ако се подсетам на себе, кога јас сум била разочарана и не сум знаела што да правам, мрзеливоста доаѓа и од разочараноста. Најмногу. И баш во тие моменти мислам дека треба да се кренеш и да кажеш јас ќе создадам нешто. Да. Јас ова ќе го искористам креативно, па ќе направам представа за мрзеливоста на младата генерација, зошто е мрзелива. Да. Во однос на ова, што е она што е еден млад човек, не млад човек, ете млад актер, млад режисер, млад уметник, не знам дали така да се наречеме, го иритира? Мислам дека не иритира тоа. Мислам дека од тука потекнува тој некој револт кој што не треба да го има. Од незадоволноста во добивањето на улоги. Од, како се добиваат улоги, Талија? Јас мислам дека се добиваат со работа. Јас тврдам. Од оваа позиција тврдам дека се добиваат со работа. Јас, ти, сега тебе ќе ти забрадам. Ти си режисерка која што имаш дипломирано 2 години пред мене, така? Да. Или 3? Да. Ко пратиш моето студирање од прва година до четврт. Да. Ти забележа дека јас не сум добивала секогаш големи улоги. Јас бев во класа особа која што релативно добивав мали улоги. И тогаш не можев да го сватам тоа. Јас бев многу лута на мојата професорка. Може прв пат го изговарам ова. А дојдов до ситуацијата денес и бидам премногу благодарна за тоа. Да немам зборови како да ја кажам, дека фала. Да. Затоа што и токму тоа сакаше да ми го каже. Мислам дека секој професор за нас има план. Да. И малку подоцна ги сваќаме тие работи. Јас сум била во таква ситуација каде што, знаеш, професорот ќе не праша теа што сакаш да работиш ти, тоа сакам професоре, нема тоа да го работиш и ми дава да работам нешто што не го сакам. Да. И толку бев лута во тие моменти, знаеш? Да. Ама
подоцна ги сваќаме ние тие работи и ете, тоа може би не иритира тогаш. Јас имав таква ситуација една кога прв пат и сватив што значи да носиш еден лик, од кој ти треба и време да се ослободиш после представата. Прв пат сватив што значи актерско ослободување од еден процес. Да земам воздишка, да ми треба недела дена да не гледам никој околу себе, да бидам затворена. Тоа беше кога работевме во трета година Шекспир и мојата професорка Мими Таневска, јас бе во нејзина класа, ни даде дозвола секој да си напише на ливча хартија по два лика кои сака да ги игра. И јас размислував долго, ги читав сите дела на Шекспир, кои ликови сакам да ги играм и имав напишано Офелија и Лейди Ана. Кога ја делам да не ги делат улогите, јас ја добив Офелија. И јас ја сакав Офелија најмногу поради незиниот постаден монолог, кој го кажува со Маргаритките. И си режисер, знаеш за кој монолог се работи. А јас добив и професорката че, не, отвори на страница та и та, тука е на Хамлет монологот, кој што е три страни. А Офелија има три реплики. На добар си се на Хамлет и кажи ги оздонатите. А моите колеги ги добија сите подолги монолози. Јас стоев и не можев да сватам, бев страшно лута. Само знам дека ја заклопив книгата Хамлет, отидов дома и плачев. Плачев три дена и не можев да сватам зашто таква дискриминација добив од сите колеги. За да по месец и пол работев исто саати колку што работеа они, дури и дупло време ми требаше за тие 10 реплики, за накрајот да таа Офелија ми е лик кој ме болеше, не знам како да кажам. Тие 10 реплики во сон ми тежеа. И после представата прв пат се осетив дека нешто ми тежи. Дека ако се 10 реплики, ти со тие, и токму и тоа ми го кажа професорката, 10 реплики го носат действието отпред, тогаш кога ги кажуваш 10 реплики и кога ќе си заминеш од сцената. Талија, еве веќе дискутираме и кажуваме најразлични ставови. Што мислиш, зошто се случува таа поделба на актери со став и актери без став? Што нас не тера така да се поделиме? Што мислиш? Мислам дека не, има актери кои што се погласни и актери кои што се потивки или уметници. Сега зборуваме за уметници на глобално ниво. Има кои што се погласни, некои кои што потивко действуваат кон нештата што ги прават. Јас лично сум поборник на тоа дека гласно действувам таму каде што треба да действувам гласно. Јас знам да действувам гласно во театар. Јас не знам на друго место да действувам гласно. Не ни сакам на друго место да действувам гласно. Мојот избор е тоа, да действувам таму каде што припаѓам. Јас таму можам да кажам се. Можам уз една реплика да покажам се, што мене ми е битно. А тоа сигурно допира некаде. Тоа сигурно, и тоа е став. Тоа е мојот став кон нештата. Не знам, мене ми е криво што денес се поделивме. Нема таа, кога ќе се навратам на прашањето предходно што го дискутиравме, каде е поделбата на актерите, што замерувам на младите актери, на младата генерација, на мојата генерација, на моите колеги. Тоа што ние не се гледаме, ние забораваме да се гледаме, забораваме да се почитуваме, ние не се респектираме, ние немаме респект едни кон други, ние не си ги гледаме собствените представи. Јас... Тоа е факт. Моите представи ги имаат многу малку колеги изгледано. Јас го почитувам секогаш кога имам слободно време да изгледам, ако не е премиера, предпремиера, проба, ќе замолам, ако сум со обврски, потоа ќе отидам на друга некоја изведба. Сакам да ги гледам своите колеги. Мене ми е драго кога ги гледам своите колеги како играат. Јас немам проблем со тоа. Да, во генерално кај нас младите тоа е и проблемот. И ние режисерите не си ги следиме собствените
представи, тука има најразлични влијанија. Да. За жал. Дали мислиш, рече дека си гласна на сцена и тоа е местото на актерите е на сцена, таму гласно да ги кажуваат. Да. Затоа и баш ти кажа дека замерувам зашто не ги гледаат секогаш сите представите и не можат секогаш да го видат твојот став. Дури и таму се поделија луѓето. Кој одат на која представа? Да. Мене страшно ме загрижува тоа, ме чуди. Дека на некоја политичка база почна да се делат на колегите на представи кои што одат да ги гледат и представи кои што не ги гледаат. Шокантно е, шокантна е таа ситуација. Како, што мислиш дека, како можеме тоа ние да го промениме? Затоа што ние како, ние се станавме дел од нешто што веќе е створено, се претопивме во неследењето на представи, наместо да почне од нас тоа, да. Следење на представи, некако и ние се поделивме. Да се навратам на она што ми го кажа, сме гласни, моето место е на сцена, јас ќе бидам гласна таму. Во последно време мислам дека актерите се многу повеќе гласни на улица отколку на сцена. Мислам дека секој треба да си го најде местото каде што сака, каде што припаѓа. И мислам дека на никого не треба да му се замери. Само треба да се има малку повеќе чувството за почитување еден кон друг, што ја кажа. Мислам дека сепак треба да постои таа доза на припадност, да ние припаѓаме во театар. Колку и да одиме на улица, каде и да одиме, ние треба да се вратиме во театар. И тоа што го правиме во театар, треба да го видат. Да. Овде се јавува еден проблем, јас сум била и сме дискутирали за тебе многу пати, за колегите, за представите што сме ги гледале. Мислам дека се повеќе имаме страф од гласно коментирање и дека не си ги кажуваме директно во очи проблеми. Нештата? И нештата. Знаеш, дека имаме страф од тоа ако не ми се допаднала представата, да му кажам на очи на колегата дека не ми се допаѓа. Да. И истото тој да го направи за мене. Една лажна љубезност како да постои помеѓу нас младите. Знаеш, колку пати сигурно си била и ти во една таква ситуација. Јас се уште стојам гласно на тој мој став и секојаш на вистина отворено ги кажувам работите и за возврат го барам истото. Што мислиш ти за тоа? Знаеш, дали тоа е проблем? Тоа е огромен проблем. Огромен проблем е да ние не дискутираме меѓу нас како разумни луѓе, да дебатираме, да дискутираме за представата, дали ни се допаѓа или не. Така учиме едни од други. Ние го заборавивме делот дека уметникот учи целиот свој живот. Ние учиме од тугите грешки. Да. Ние учиме од тугата грешка на сцена, како и нешто што е добро. Ние учиме од тоа. Затоа не смееме си ги криеме тие работи. Ние сме лажни. Ние сме фейк луѓе тогаш, ние сме фейк глумци. Ние не постоиме ако ние се лажеме. Ние мораме да си кажеме, тоа и тоа не ми се допаѓа. Бидејќи тоа и тоа мислам дека така можеше да го одиграш. Ти треба да ми кажеш зошто ти го одигра така и ако сакаш. Ако не сакаш, не мораш да ми кажеш. Знаеш, таа поделба што ја зборувавме... Само е фер да јас ти го кажам така како ста. Јас кажувам, јас сакам да кажам. Да. Мене ми е окей да ми кажат. Таа поделба што ја зборувавме, таа влијае и на коментарите што ги добиваме. Како да постојат една група на луѓе кои што дава цело време супер коментари и друга група на луѓе кои што ништо не им се допаѓа. И во таа смисла сите ние имаме етикети. Аха, чекај, теа дојде да ја гледа оваа представа. Она мене не ме сака, пошто е со другиве, сигурно нема да и се допадне. Знаеш, мене тоа почнува да ми пречи, тоа е етикетирање. И многу луѓе, дури наши колеги се зачудиле, кога ќе отидеме да гледаме некоја, еј, како дојде ти да гледаш мојата представа? Зошто да не ја гледам? Сакам да ја гледам и може да ми се допадне, може да ми инспирира. Да, знаеш, мене тоа почна, например, да ми пречи, што...
И нашите мислења, нашите ставови, почнавме да ги делиме и да ги, перцепираме како групи. Знаеш, оваа група има ваков став, таа група има таков став. Мислам, нека од тука тргнуваат проблемите. Многу интересен фактот за нашите театарски фестивали, дека наградите кои што се даваат, ако ги споредиме со оние, не знам, на музичарите, на фестивалите за музички песни, како да ги наречам, една награда таму е, не знам, 20.000 евра за прво место. Алудирам на ова, бидејќи зема оваа година награда за млад актер на фестивалот Војдан Чернодрински. Првото прашање ми е, што значи тоа за еден млад актер? Дали имаш притисок дека сега ти треба повеќе да се докажуваш? И од друга страна, сакам да те прашам, која е вредноста? Знаеш, дали може во пари да се мери вредноста за тоа што комплексноста на играње на, ете да речеме, Леди Ана како лик и добро испејаната песна, како може тоа да се мери? Знаеш, затоа што вкупната, не знам, сума на наградата што ја добиваш на Чернодрински за сите награди е колку една прва награда на еден музички фестивал. Токму за тоа прашање, многу кога ја земав наградата, многу ме праша, парична ли беше? А јас се одговарам, да, беше. Значи, толку беше, кратко беше парична. Дали, например, ете, можеш да си дозволиш? Парите за работа која што се троши многу, за мене, тоа е, не знам, нешто кое што многу и ретко сакам да го дискутирам, затоа што парите се трошат стварно многу брзо. И не значат, да, знам дека значат некогаш многу. Не, факт е, еве вако факт е, една прва награда на добро испејана песна, композиција, чини 20.000 евра. Твојата награда за најдобар актер чини 500 евра. Например, карикирам, еве, може би е и помалку. Ој може да си дозволи, не знам, да си купи некоја солина кола, ти што можеш, да ги почастиш колегите на ручек? Да. Знаеш, кој е твојот став во однос на тие награди? Мојот став е дека... Што е важно за тебе? Дефинитивно ми беше драго кога ја земав наградата, затоа што беше многу неочекувано. Навистина неочекувано. Јас за представата Старицата од Калкута во режија на Софија Ристевска одвоив големо парче од мојата собствена, како да кажам, интима, креативна во тој период. И сум многу среќна затоа што тој беше период кога дефинитивно за рокот од 2 месеци не се чувствував исто. Не бев истата Талија. И затоа, кога ја добив наградата, немав можност да се израдувам или да изреагирам од таа збунетост која што ми се случуваше. Јас бев во тотален хаос. Тотално бев збунета за таа представа. Мислам, еуфорична, каква што ја представата, играв повеќе ликови, 5 или 6, и то толку брзо се случуваше таа представа, што кај мене моторот умствен и духовен работеше побрзо од се останато. И немав ни време да се израдувам или да размислам колку таа награда дефинитивно промени кај мене многу работи. Од два дистанца, сега кога го анализирам времето, тоа беше во јуни, така? И баш го размислував тоа колку краток период е всушност поминат од тогаш до сега, а колку не се чувствувам исто. Не во смисло дека сега јас се чувствувам како глумица, голема актерка со награда или добивам главни улоги. Не, се чувствувам
поотговорно го кажа зборот, не поотговорно да докажам дека јас ја заслужив таа награда. Јас сум млада актерка која што доби награда и јас треба сега да покажам дека само добри представи ки играм и само добро ки играм. Не, туку ми постави друга задача како одговорност. Прашањето што ако сега наредно јас не направам ни пола од тоа што го направи во старицата, а ми се случи наградата. Што ако не успеам ни пола, ни 50% да изиграм енергетски да дадам во наредна представа? Што ако се троши тоа? Што ако постои во мене материја која што ги троши тие работи? Дали, се секоја награда, ме разбираш? Ова, твоја искреност е многу голема. И јас од аспект на режисер многу ја почитувам, затоа што сум разговарала многу на оваа тема и во нашата природа, генерално, е ние да се... не да се фалиме со тие награди, него едноставно толку многу да ни значат што ние, не знам, јас земав награда. Знаеш, се однесуваме така, генерално. И навистина ја почитувам твојата искреност и баш се изненадив видите во кој правец размислуваш, како доживуваш тоа. Дефинитивно. Во време кога може би тие награди навистина не значат ништо. Да. Кажи ми, Талија, знам дека си патувала во Нови Сад, си била во Ниш, со тебе сме редовни посетители на Скомрахи. Скомрахи. И сме се дружеле со нашите колеги од ни сите секаде. Градови во Македонија. Да. Ни сите кафичи. Да, сме ги прошетале сегде и сите изиграни. Кафичи со представите. Сагам били да со прашам. Лангета да. На пат. Да. Сагам да те прашам, кое е твоето чувство кога си ги запознала нашите колеги, млада генерација во Ниш, во Нови Сад, во однос на нивниот ентузијазам и пристап кон работата и страст кон работата? Да. Што е оно што им фали на нив, што е оно што ни фали на нас? Што си почувствувала ти? Нас ни фали... Ние овде во Македонија... за младата генерација. Да. Актерите, младите посебно, има... хиперталентирани глумци. Хиперталентирани. И талентирани бескрајно. Нас ни фали да мислиме. Ние забораваме да мислиме. Ние ги забораваме основните работи кои што мора да ни бидат во глава. Например, действие. Ние забораваме дека... Ние моментално, актерите во младите, во Македонија, сме сведени на нивото од кој ќе дојде режисер на прва проба и ни каже, земи ја чинијата, внеси ја, чист пример, внеси ја од вратата, донеси ја, застани, погледни во колегата, речи му здраво и стави ја чинијата на маса и излези. И ние тоа го правиме. Значи, ние можеме да се доведеме себе си до ситуација да го правиме тоа цел месец и пол. Ти си режисер. Еве, поправи ме ако грешам. Ние можеме да се ставиме во ситуација толку банална, да ние месец и пол си ја носиме чинијата, си викаме здраво на колегата, си ја ставаме на маса и си излегуваме. Се додека некој ни рече, ај малку, додека ја ставаш, па ако можеш и флертувај, ајде, ќе флертуваме. Па уште еден месец флертувај. Уште еден флертуваме. Ние забораваме да мислиме. Е, тука потекнува мрзеливоста. Оти не мислиме. Значи, ние го забораваме баш тоа дејство, таа чинија. Таа чинија влегува од некаде. Таа чинија мораме да знаеме од каде влегува. Да, сум била и јас во многу такви ситуации. И каде треба да излезе. Ние мора да си замислиме каде сакаме да излеземе, а да заборавиме на сцената што следи каде ќе влеземе. За да ни се смени дејствието, ме разбираш? Ние играме на договорен план. Тоа ме иритира мене. Кога играме на договорен план, јас исто. Тоа е огромен пропуст, ако овој проблем го имаме ние младите. Да? Знаеш? Го имаме. Јас сум сигурна дека го имаме. Јас сум исто сигурна дека се заборава да се мисли на сцена. И сум била и јас дел од такви ситуации. Дел грешките ги гледам во образованието, само
знаеш, не можам да поверувам во тоа дека не учат професорите да мислиме. Ајде да речеме дека дел од грешките ги гледам таму. Може би треба некаков друг пристап да има, не знам. Но дел ја гледам грешката и во нас. Што значи да бидеш актер? Тоа е навистина, навистина благородна професија. Да, така? Дефинитивно. Мислам дека ја забораваме сериозноста. Огромната сериозност. И затоа кога ќе дојде некоја голема представа, ќе ќе гледаме. Знаеш, и гледаме на сцена актери не само што се физички спремни. Да. Не само што се актерски спремни. Навистина, мислам, изгледаат феноменално. Како нормално, јас изедов сендвич од Вили пред да стигнам тука. И не можам да дишам, тек сега почвам да размислувам и да функционирам. Да. Ние немаме, не знам, забораваме на тие работи, не сакаме да ги правиме. Да. Не знам зошто. Не знам, еве. Ете, може би во образовниот систем е дел, ама може би и во нас, каде што... Може би треба почесто да гледаме театар, во смисла да го следиме и театарот надвор. Многу редко се следиме и многу редко сме во комуникација со нашите колеги надвор. Моето искуство кажува дека и тие ги имаат истите проблеми. Знаеш, сите ние генерално ги имаме истите театарски проблематики, али ете во однос на тој пристап на работа, што значи работа, имаат, не знам, различни програми на академија. Да. И различен им е пристапот. Далија, актерот ми рече дека на сцена игра туѓи проблеми. Мојот став е дека актерот премногу навлезе во тоа играње на туѓи проблеми и поставување на прашања кои што се веќе одамна поставени. Сметам дека актерот треба на сцена да почне да ги бара одговорите на тие прашања, да тргне од собственото, да почне да го бара собственото битисување и живење на сцена. Да, јас се согласувам со тебе во целост, ама на тој начин, актерот со тоа темпо и тој интензитет, а со оваа поставеност кај нас, да еден глумец го науча, да, тој глумец игра супер, тоа секоја представа, го ставаме тој глумец да игра емотивна сцена, секоја представа. Не дека се троши, тоа не е трошење, ама е од собственото, ако се црпи само еден вид на... ќе се колабира некаде. Нема... Ми зборуваш за навлегување во шаблон? Да, мислам дека ако црпи само од себе... Уште како млад, ако влезеш во шаблон, тогаш треба престанеш да се занимаваш со оваа професија. Затоа ти викам дека мислам дека постои друг одговор на тоа, на таа констатација твоја. Мислам дека треба да размислуваме колку одговори има решението. Милион. Ме сваќаш? Додека размислуваме колку одговор има решението, ќе најдеме милион. Ако ти успееме да ги изреализираме во пракса, барем три од тие. Ние сме... Да. На конј. Сега зборуваме и за искуство. Ние немаме големо искуство, така. Но сметам дека тоа треба да почне да ни стане пракса. Да тргаме од собственото. Да го бараме собственото живење на сцена. Собственото, ама преку другиот. Затоа што ако го играм само собственото, не. Јас како го доживувам театар? За мене театарот е, може ке ми се смени ставот, може ке правиме друго интервју. Да. Некоја друга емисија на друго место. Да. За мене театарот е секоја представа, не сум играла многу. Доволно. Јас сметам дека доволно. За сега, па понатаму нормално дека сакам да играм, да го работам тоа. Јас ја гледам секоја представа како едно патување. Како да сум земала еден ранец и одам на патување на некој остров. На тој остров ги има сите забранети работи, кои што можеш да ги поседуваш. И тоа што ти се дозволени.
дека трае процесот, таа представа, тие работи ти се дозволи да ги пробаш. И ти ги пробуваш, а успатно не забораваш дека треба да се вратиш назад, дома, оти те чека друго патување. Со едно толку малку се дзиркаш дека, морам дома, касно веќе, знаеш? Да. И се враќаш назад со тој ранец, и некои работи твои оставаш на тој остров, кои што не биле толку битни. Мислиш ли дека актерите ги забораваат ранците дома во послано време? Дефинитивно. Дефинитивно ги забораваме дома. Mm-hmm. Да. Добро. Кажи ми во однос на... Веројатно ненамерно. Ненамерно ги забораваме. Јас познавам тука... некои намерно што ги оставаат. Да, еве. Да. И мене ми се случило да го заборавам ранец од дома. Знаеш, премногу нашето, не знам, секојдневно ни се менуваат ставовите. Да, секојдневно. Да. Мене ми е интересно дали е и актуелно во последниот период како сите се повеќе дискутираме за театар. И постојат најразлични дебати за театар. Како се чувствуваш кога ги слушаш твоите колеги како дискутираат за театар? Јас сум се осетила некогаш ме фатило срам, некогаш сум се осетила недобро дојдена, од друга страна некогаш сум се осетила дека не ја познавам доволно оваа област, не знам, немам информации да дискутирам. Како си се почувствувала ти? Жално за ставот да се осетиме недобро дојдено на отидена представа, нели? То не сме да ни се случи. Не сме. Ние сме тука за да се поддржуваме. Да работиме заеднички театар. А не да бидеме недобродојдени на нешто што е јавно. Што секој е добродојден. Мислам дека во театар не постои некој кој што треба да биде недобродојден. Напротив. Тоа е место кога што луѓето треба да направат. Знаеме ли да дискутираме за вистинските работи? Каде се губиме? Каде се губиме? Се губиме веројатно. Се губиме на многу полиња. На многу полиња се губиме. Каде се губи младиот човек во сите овие дискусии за театар? Во сите овие... Не знам, овој бил во право, тој бил во право. Се губи знам, во... Каде во... се губиме? Моментот од пет реплики да направам голем лик. Е, тука се губиме ние. Замисли сите во Македонија. Еднаш ми рече Талија, вистински уметник, нема време. Нема време да пишува на Фейсбук, да дискутира, значи нема време, тој се занимава самиот со себе. Дали заборавивме да се занимаваме со самите себе? Мислам дека да. Мислам дека повеќе се занимаваме со туѓите проблеми. Како и општо во животот. Мислам дека секој се занимава повеќе со туѓите проблеми отколку со собствената проблематика. Замисли да немам време да имам две недели за да го решам ликот, да имам проблем. За крај, Талија, сакам да те прашам како ти, како млад креативен актер, борец во професијата, ентузијаст, се справуваш со ова моментална ситуација на поделба на нештата, во смисла поделба во нашата професија. Јас секојдневно се повеќе и повеќе имам чувство како да сме на некаков начин поделени. Јас мислам дека не се снаоѓам. Мислам дека се губам. Дека сум тотално изгубена. Како да не знаеш на која страна си? Некако да не знам на која страна сум. Јас знам на која страна сум и знам на дека сум на страната на театарот. Добре. Така таму припаѓам на страната на театарот. Само сум изгубена во тоа каков театар сакам. Како го замислувам театарот во кој што сакам јас да постојам. Во кој што сакам да идам са бајле во 10 часот.
да го пием првото утринско кафе, да доручкувам. Кои луѓе сакам да ги видам? Чии очи ке ми инспирираат? Кои штици ке ми речат да, тука припадеш? Вероватно сите штици на овој свет, секој актер би го примиле, не мене, сите ние. Ама, се уште си лутам. Трагаш? Тие прашања, да. Трагаш по што? Трагам. Трагам по своите штици. Да. По својата даска. Гледав една представа каде што представата почнуваше со даваат даски на секој од публиката пред да влезе на представа и даваат по една даска, некој добива, некој не. И актерот застанува на сцена и прашува на кого му фали даска. Се надевам дека нас не ни фали таа даска. Талија, јас секогаш се радувам на соработката со тебе и едва ја чекам нашата следна соработка, затоа што тоа што најмногу го почитувам кај тебе е баш таа страст која што многу ретко ја наоѓам. Многу пати ние сме се карале со тебе, сме биле во конфликтни ситуации и ми е драго што си една од ретките актерки со кои што се караме, а сепак на крај задоволството е обострано. Така што фала ти за овој разговор и се гледаме на сцена. Да, фала ти и тебе многу.